Оризопроизводителот Јордан Чолевков ги урна табуата и докажа дека оризот може да се произведува и на неконвенционален начин. Денес во кочанското село Чешиново започна да се жнее првото бело злато, произведено со системот капка по капка. Ние сакавме да покажеме некои нови начини на производство на ориз, кои што се користат во развиеното производство на ориз во светот. Површината на која што засадевме ориз капка по капка е 4,5 декари. Се засади сортата Ониче. Првото опитно поле се очекува да даде одлични резултати. Високиот принос и заштедата на вода се само дел од предностите на овој систем. При самата употреба на системот капка по капка штедиме големи количини на вода, поготово производството на ориз. Тука е и аплицирањето на ѓубрива, каде што немаме никакви загуби, целокупното ѓубриво одеше преку системот капка по капка. Немавме испирања нити на препаратите за заштита, нити на ѓубривата кои што се аплицираа на нивата. Имаме голема заштита и добра борба против плевелите. При крајов овогодинешната жетва на ориз во Кочанскиот регион. Иако се очекуваше богата реколта, оризопроизводителите, посебно оние кои нивите си ги посеа со турски сорти, се жалат на количините, но и на квалитетот. Од догодина децидни дека повторно се враќаат на старите, веќе испробани сорти.